по ред. Поранешниот селектор на младата репрезентација на Македонија, Добринко Илиевски Пижон, е именуван за нов тренер на второлигашот Китго Пехчево. По оставката на Трајче Сенев, раководството на Китго се одлучи да донесе звучно фудбалско име како нов предводник на тимот во желбата за дополнителна консолидација на првиот тим и поставување здрави основи за иднината на клубот. Се одлучивме да ангажираме млад, но веќе докажан фудбалски стратег со сериозно искуство на домашната фудбалска сцена. Верувам дека со ангажманот на Илиевски, Китго ќе означи еден вид нов почеток преку кој на долг рок посакуваме поставување на здрави основи на првиот тим. Китго продолжува и натаму со инвестиција за спортско заживување на овој регион од Македонија. И во таа насока е и договорот со звучно домашно фудбалско име, кое веруваме ќе донесе свежина во нашето функционирање, велат од Китго. Како дополнително засилување на стручниот штаб се вклучува и Александар Танчевски, поранешен тренер на Струга и помошник тренер во репрезентацијата на Македонија до 21 година. Добринко Илиевски Пижон во својата тренерска кариера, покрај на репрезентацијата до 21 година, беше селектор и на репрезентациите до 17 и до 18 години. Последна негова функција е селекторската на националниот тим до 15 години, од каде е денеска се сели во пехчевски Китго. Во минатото беше шеф на стручниот штаб на Брегалница и Тетекс, а беше прв асистент на Илчо Ѓоргиевски на клупата на Македонија, Ѓорче Петров и Вардар во периодот од 2009 до 2012 година.